Поедноставени процедури за добивање државни субвенции за градинарите најави денеска министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Презентирајќи ја годишната програма, тој посочи дека првпат од оваа година градинарите засеаните површини со различни култури ќе ги прикажуваат збирно. До сега засебното регистрирање на површините со различни градинарски култури се покажало како пречка за добивање финансиска помош. Ова сметам дека едно од клучните придобивки на новата програма за финансиска поддршка. А тоа значи дека земјоделските површини под градинарски култури при административните процедури од страна на платежната агенција ќе се гледаат збирно, што ќе резултира со драстично намалување на бројот на земјоделци кои што во текот на претходните години се одбивани заради претходни сложени административни процедури. Оно што го зборавме со директорот, станува збор за неколку илјади земјоделски стопанства, за кои што поради посебното гледање разделено на површините под градинарски култури се одбивани, односно не добивале субвенции. На овој начин, гледајќи го тоа збирно, имаме многу поедноставна и позасилена контрола, која што е во функција на заштита на земјоделските стопанства. Николовски истакна дека ќе прават разлика меѓу социјалното производство и економското со различно таргетирање на малите земјоделци кои располагаат со земјиште до 1 хектар. Следната нова мерка е за малите земјоделски стопанства до 1 хектар, која што има за цел да направи раздвојување на развојните од социјално ориентираните мерки. Министерството и владата на Република Македонија подеднакво се грижат, имат обврска да се грижат за сите групи, бидејќи, иако се различни по својот обем и учество во вкупното земјоделско производство, и едните и другите се важни за задржувањето на виталноста во руралните средини. 6.000 денари по хектар изнесува субвенцијата за земјоделците кои што имаат до 0,5 хектари земја, а 12.000 денари за оние што имаат од 0,5 до 1 хектар. Мерката ќе опфати 13.000 земјоделци, односно онаа категорија која што тешко ги исполнува стандардите кои што се воведуваат и ќе се воведуваат со процесот на усогласување со Европската Унија. Од годинава стартува и мерката зелена нафта, која според Николовски ќе опфати околу 55.000 корисници, а државата ќе покрие до 30% од трошоците направени за земјоделското производство.